Во недела се игра седмото коло од Втората лига Исток, во која на програмата се неколку интересни средби. Меѓу нив секако е и дуелот во Кочани, каде на стадионот Никола Мантов Осогово ја пречекува екипата на Кожув од Гевгелија. Гевгеличани се трети на табелата со само два бода заостанување зад лидерот Тиквеш. Во досегашниот дел од првенството се единствена екипа без пораз. Осогово пак е при самото дно на табелата, со само три освоени бода против победа. Иако за жолто-сините единствена опција во овој дел е победа, сепак шансите за успех против фаворитот се минимални. Во секој случај се очекува неизвесен натпревар, а ако проработат стрелците на двата тима, може да има и вистинско фудбалско уживање. Еве ги двојките за ова седмо коло кој се игра во недела со почеток во 15 часот. Во Радовиш фудбалскиот клуб Плачковица, фудбалскиот клуб Каменица САСА. Во Кочани Осогово Кожув Гевгелија. Во Крушево Питогули Беласица. Во Штип Брегалница Победа и во Кавадарци Тиквеш Китго Пехчево.